Na jedno četiričleno semejstvo vo јули му биле потребни 34.128 денари за да ги покрие основните месечни потреби, покажуваат податоците на синдикалната кошница, што ја изработува Сојузот на синдикатите на Македонија. Добар ден и добре дојдовте во најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание ќе разговараме токму за ова што ви го прочитав и предмалку, темата на екранот. На четиричлено семејство во јули му биле потребни 34.128 денари за да ги покрие основните потреби. Споредено со официјалните статистички податоци објавени за месечно исплатена плата во мај, трошоците на едно четиричлено семејство се поголеми од 5407 денари. Најмногу пари, или 14417 денари, во јули биле потребни за храна и пијалаци, а 10826 денари за подмирување на режиските трошоци. За превоз, минимум биле потребни 2528 денари, додека пак за хигиена 2381 денар. Остатокот е за обувки, облека, одржување на здравието и за културни активности. На 02-60-91-924 или 925 разговараме токму за оваа тема или пак преку фан страницата на Facebook Очи во очи, каде може да ни пишувате и токму и да разговараме за ова. Доколку веќе имаме некој на линија, јас би одел директно со вклучување. Добар ден! Добар ден! Да, повелете, режија по гласа. Повелете. Поздрав до тој огне, до телевизија 4. Благодарам, поздрав, повелете. Ова тема денешка, јас и порано ја дискутирав, ова која беа за пензиите, ќе ви кажам, пензиите која беа усогласени за, само за 2%. Тоа е многу минимална, затоа што законот за усогласување на пензиите покри што треба да ги опфаќа зголемувањето на цените животни трошоци, тоа треба да ги опфаќа и зголемувањето на плати. Дали тука се направи некоја премостување, се укина зголемувањето на платите. Е, сега, тука Министерството за труд, социјална политика и другите институции за платите, за пензиите, треба многу прецизно да го сето тоа регулират на некој начин, да видат дека точно е животните трошоци, цените на мало, цените на големо, се 300% зголемени. Да се разбереме, немојте да се лажиме, затоа што без разлика која да е влада, дали ова, дали претходна, да било која, прво и основно, треба се гледат тие животни трошоци, затоа што кој е отишел во супермаркетите, во речи го, цоковните куќи и така надаму, ќе види колкава се цените зголемени. Затоа треба на некој начин сега да се обрне на големо внимание на таа потрошна, затоа што еве се зголеме струјата, се зголеме и парното, све е зголемено, да се разбериме. Нема тука што граѓаните да ги преоптеретуваме, да нема ни зелен за еден. Затоа, јас би е повикал владата на Република Северна Македонија да поведи сметка за сите овие пензии, плати, сите овие трошкови кои се прават на терет на граѓаните, да на некој начин ги избалансират и да му на некој начин дадат по некој дера. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете, добар ден, дали се слушаме? Ало? Добар ден, да, повелете. Се слушам? Да, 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 повелете. Е, добро. Вака. Во врска со ова статистика. Таа кошничка, откако знам, овие 30 години не е реална. Секој реален човек од сиромаштијава ќе каже дека не е така. Например, не се ставаат тие скриени трошоци. Например, нема семејство кое што, да кажеме, не троши за лекови. Ти не можеш да знаеш колку ќе потроши за лекови. Да кажеме, статистиката не знае дали 100 евра троши некој или повеќе, или помалку. Потоа постојат казни. Прчат казни, еве, за собраќајни прекршоци. Знаете како е кај нас. Ти дигаат кола, нема кај да се жалиш. Прав, крив, 100 евра ќе отидат. Исто така, дефекти. Те расипала машина за перење, те расипала колата и така натака.
Но и да е точно ова што го кажуваат 34.000. Што не кажуваат они? Не кажуваат колку луѓе во државата, колкав процент од вработените взимаат токава плата. Нека кажат колку имаат под 34.000. Тука е главниот проблем. Зошто нема социјални механизми? Колку взимаат просечна плата, колку минимална? Па да ги заштитат болните луѓе, да им дадат бесплатни лекови, пензионерите и така натака. Така се прави држава. Тоа е нормално власт која што се грижи за народот. Значи, текогаш треба да се мисли на народот, а не само за своите фотели и да се богат за 10 животи. И овој предходниот не е жив ако не се јави сега на да е помога Македонија. Зевувањето, поздрав за вас, исклучате го гледачот. Сум ви кажал неколку пати, господине, ке престанете да ги коментирате гледачите, кои што зборуваат лично од своје мислење, а при тоа вие не сте биле повикан за тоа. Точно знам што ке кажете и ве замолувам да престанете да ги коментирате и напаѓате другите гледачи. Како што вас никој не ве задева, така вие нема да ги задевате другите. Добар ден. Добар ден, господине, како си ми? Добро е, како сте вие? Па, фаламо на господа Жешко, малку соладно пивче, така мешаме, соладна вода. На здравје, нека вие повелете. Фала да си жив и здрав. Слушај, за кошницата. Ајде. Седовика државата не поведе сметка за земјоделците, за сточарите, за овощарите. Ништо е тенки биде скапо, господине. Земе го, 3 динара продават ги овие печени капиталисти на пота на народо. Погледни го јагдешкото јагне, 2 евра го взима, продава го дупла цена. 100 години чува стока, не може еден ремонт да си направи на трактор, да си купи нешто. Додека тај капиталистите или профитер за лични интереси, за година време на синови и станови и джипови возе, земе от тука, продај таму. Тие гази упропастија, господине, сето земјоделство, такви капиталисти што станаа. Да дадите такво право што немаш рачун за свој потреби да садеш нешто. Ова не иде никој. Државата дотира до тие земјоделци, да ги дава. Не може 120 динара тутун, зепне му го дупла цена 240 и го продаје после. Па срамно е, ја од Првиштипскиот крај се јавувам, нема више зрно риќе, бе, господине. Нема јагне да купеш, бе, човече. Се упропастија, бе, ајде, учишца, бе, криминалците. А не, дали од ВМРО, дали ици се они, брати и сестра. Ајде, учишца, не види ни, ко одговара. Джипови, нините деца, по кафани, че оно, 100.000, 80.000, БМВ му купува, че бе огнен. Дали некој е нормален да чукне лејката да рече одека са тие пари на тоа 18 години дете бе? Па извор да има да е бучим дијаманти. Истече времето, благодарам за јавувањето. Поздрав, дали имаме следен? Повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Благодарам. А ја ми се шинам дека не знам колку е точна ова значи, статистика дека 34.000 испод 28 денара кошничка. Да се ја израчунате. Но сигурно дека кошта многу повеќе, а ние се далеко посиромашни од сето тоа. Ја бар колку знам, сум доста возрастен човек, не сум сретнал некогаш да имаме барем приближно, значи просечната барем плата да биде, што се вика, поблиску до потрошувачката. Но ние за да се поземе реалноста, кај нас личниот доход е најнискиот, ако е тоа точно, негде околу 15.000. Но, кога би бил и негде околу 20.000 и да работат 20, не знам дали би во ова кошничка би се нашле граѓаните и би можели да ги подмират сите тие давачки и да може на што се вика барем, ако не барем приближно, граѓанинот да може да ги задоволи своите потреби и да може граѓанинот што се вика да се почувствува барем малце попомотен, а за да ги задоволи сите потреби, нема шанса и не може. Меѓутоа, одека моја размислување е, самите работодавци, газди, собственици на фирми, треба да го одбрзат јесето. Ако сакаат да имат работници, ако сакаат работникот да биде позадоволен,
Znači, podobro da raboti, kvalitetno da raboti, znači, i na nekoj način rabotnikot da se počustuva neka nikoj za nego se interesira neka nekoj, znači, misli za nego. Znači, oni ne razmisluva neka politika poneka gdje gubat rabotnicite i utre će nema drugi nikoj da im raboti i oni se go zarabotuva svega, će nema koji da im go, da im go donese za tije da se čustuva tušte po komotno, a nije da vidimo ušte po... Истеш времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Ало. Да, добар ден, повелете. Добар ден, Огнен, на телефон, Љубица од Прилепте. Поздрав, Љубица, повелете. Ајде, на ова жешко време, шо да се прави седи дома по тенка. И ајде, сакам, така мал допринес да дам за емисија. Ајде, повелете. Што допринес да дам, Огнен, порно да рачуна една, колку коста едно најлонче на кошничка. Многу грешно му е прорачунато тој збор кошничка. Тоа е кошничка. Прво и прво никој сега не носиме кошнички, како што се носите на пазар огромни. Па да испазариш, па да купиш, па да донесиш домаќински, шо вика во Прилеп дизна купи се. Сите оди земи со најлоните купи. Најпоќе се задржам, ајде, што зема работниците мало се зема на вистина, гревота се на... На име туѓе и што нема Огнен. Што да реча тие, испуштени, ни осигурани, ни ништо. Имам конкретно дете така да му бериш гајле некото дете веќе него е болен, наш возрастен, меѓу тоа што да се прави. Да кажам за лекови Огни. Ајде. А тие не можа лекови да си купаве душу. Не знаш колку се лековите оскапени. Лековите што ги купува по 500-600 денари, сега по 1000 и кусур денари ги плаќа. Мора да купам, мора да ги пијам. Не сум само јас. Пите луѓе и возрастни и млади, така дојде времето, лекови се земат многу. Ќе појдеш во супермаркет, нек ми купиш домати 75 денари. А Огнен на ова време, среде лето, 75 денари домати. Значи, стварно, не знам што да кажам. А вака си велам, ајде, нека живеат тие што има, нека има еве човекот спомна. И джипо едно, ако ги прашаш нешто, ќе те навреда, се ти реча сме си штеделе, не седеле, не сте биле домаќини, затоа сме си купили, затоа чути порно и одма ќе се направи вака и така и од ова партија. Од... Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Доколку се слушаме со некого, повелете. Дали имаме некој на линија? Има. Да, повелете, ве слушам. Добар момент, ден. Момент само. Ајде, рецитирайте тај ме режија. Добар ден, Дон Жоане, и убав среќен ден. И вам исто. И на вашата екипа. Благодарам, повелете. Фака. Да не ве навредив што ти реков Дон Жоан. Не. Напротив, ја ве воздигнав малце. Нема гај. Па нека дојдат кај мене, јас... Конско опавче купувам за нозете што ми отечуваат. 270 денара го купувам, а сега е 380 денара. Само едно. А башка за притисок, за шекер, за маслоти, тоа е хаос. А што взимам ја плат пензија 12.000? Толку и рачунај, сметки да платам, а за јадење да се прашаме, еден голем прашалник. Како не мне срам да кажуваат толку пари оноку? Дај јас и заев да се она да идеме заедно на пазар, па да видиме он колку ќе потроши, ја колку ќе потрошам. Како не се срама само со лажење? Со лажење животот нас не сутурија нас. Толку сме ние мизерни што нема никаде да се по светот тоа, ни се свет, цела Европа. Како не нас играат нашите глуменџи, само ни глумат дека вака ќе биде, тој дојде на фоктелничката, па ти кажува од до. Оној дојде додека се нафатира, а после, ајде, ти шитнете. Затоа не чини така. Извини ако те нешто навреди, не, ако ти кажам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Доколку се слушаме, може да одиме директно со вклучување. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете.
Ве слушам. Овде не е моје омислење за темава. Ајде. А у Македонија се изгуби тој символ што го имаше Југославија на средна класа и тоа одамна изгубе. А што поише кредити земе, потрошувачката кошница се помала и помала ќе биде. Задолжувањето е огромно. И не очекувам дека потрошувачката кошница дека ќе се зголеми. А ова со париве сега на телевизија, вие што ги изјавувате, мислам дека е моја мислење, дека не е баш реално. Добро. Дека е помал, уште помали се парите. Е, сега, една статистика да ви кажам, што го изјавуваат доста така новинари, така послободни, што се, како се живе у Македонија. У Македонија 1% од народот се побогати, од останатите располагаат со богатството околу 50%. Повеќе од 50%, 1%, тоа значи околу 20.000, 50% со богатството на Македонија располага. А 99% располага со помалку од 50%. Тоа е народот. Не знам тој податок дали си го слушнал или си го прочитал. Тоа е и во светски рамки генерално е таква статистиката слична. Да, да, да. Е, па сега заплати од бруто домашен производ негде 10,8 милиарди, заплати се издвојуваат негде милиарда и пол. Така не, од прилика тој податок го има. Значи, колку сме сиромашни? Е, само по тој податок да гледаме колку сме сиромашни. Благодарам што ме сослуша, пријатно. Пријатно, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, поверете. Добар ден. Си, може ли само за кратко, една секунда? Ајде. Зашто е ван темата, зашто е актуелно. Што за војна институција, што е најактуелно и треба да го слушнат јавноста. Во Фондот за здравствено осигурување. Што ми се случи вчера? Отидов да земам, да помагала што се, сите што користат помагала. Две недели не работи системот таму, не работи. И не може ниједен од да добија помагала. Било што, дали за памперси, дали за стома, дали за други средства и сите ги враќаат, две недели не работи системот. Ве молам, дали може да се заинтересирате што е проблемот и вика ќе ве викнеме на телефон, ќе ве викнеме на телефон. Значи, цел фонд за здравствено осигурување не работи поради не работи системот. Некој квар, две недели. Добро. И чекам јас две недели, уште не ме повикуваат да ги земам средства за помошни средства за помагала. Так. Дали можете да не информирате... Ке им пренесам на колегите тие што го водат тој ресор, за да видат да проверат што е работата. Добро, ви благодарам. Извинете што одземам само, зашто вам така, да знае јавността. Добро. Едно, фала. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, поверете, добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Добар ден, и се јавувам после година и 4 месеци. Повелете, тоа ви кажав дека вие со вашата харизматичност, интелигенција надпросечна и знаење на јазици, не сте огнен за водење вакви борани емисии. Вие сте за водење институција. И ако се смени властта, јас ви обеќавам дека вие ќе водите институција. Вас за има во државава 5 души. Сиден список имам. Вие, Тимчо Моцунски, ише неколку души. И ќе бојше институција. Се за темата. Сакам да го викиш премиеро, сакам да го викиш министер по економија и во вашето студије ќе направам мелено месо. И им кажам како да ја намалат за тие 4.000 може да се живеј и како да ја намалат сиромаштијата. Прво, на пример, зато се покачи зајтино. Немаше потреба. Ова е покачен зајтино на Коштатевска работа. 10 години зајтино да имат 800 долара тоније. 800 долара тон. Е сега, зато е покачен 50% беше во времето на владата на Гуриевски од 2006 година. И се до 2016 беше 50 денари. Сега 100 денари. Значи тоа прави некој далавера. Шекеро, 300 долари тон. 10 години не е качен. Зашто е качен шекеро 40%? Брасото за јадење. 100 евра.
Зашто е качено 50% и лево и се, значи се прават мавезации. Цената на млекото, 15 денари е Огнен, а от 5 кг краве млеко се добива 1 кило тирене. Цената 150 денари во времето на владата на Гурински, сега е 240 денари. Зашто и зашто и зашто? И цената на кашкавало. Значи за 5 минути овие работи може да се решат. Да се викнат мекарите, да викнат млекопреска индустрија, да се викнат сите и да се кажи, немај хостаплески работи да игрувате. От толкова, толкова производи. Не ги намалите лицените, кои ќе влиза финансиски, ќе мотепам. Али нашите съединение немат јајца, та работа е напрат. Будат популизам, за да тепат на ните избори. Популизам не се добива држава. Добро. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Алло. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Ја сум од Скопје, но со Согјанче. Согјанче. Но сам со тебе се слушам, другите не ме примат, не ме сакат. Добро, погласно режија. Огјанче, ве слушам. Слушате, брат, ја сакам овде темата да те мешам со овие субвенциите. Добро. Мене ми пуштаа пари на јануари за клими. За клими ми пуштаа во пари за јануари. Субвенција. Меѓутоа, видјорешеју ми донесе дека Шилегов комисијата одобрила. Сега вчера ми доаѓа два писма дека комисијата ме одбила, а парите ми се во жиро рачун на комерцијална банка. И чаре кажем се, што да правам, разни јас. А парите ми ги пуштиле, јас сум ги купил, шпоредите сум ги вратил назад, дрвените шпореди, три комана, три книги сум взимал. А вчера ми доаѓа два писма, поштат ги остат во врата, наводно требало ме одбиле комисијава, знаеш. Не ме одобрат, а парите од први месец ми се пуштени во банка. Парите од град Скопје? Тука сум од Скопје, га зливава, под Обшина Чаешто. Добро, а чија комисија ве одбила? Како? Која комисија велам ве одбила? Од градот. Од град Скопје? Тие одобриле, имам ја решение што ми одобриле. Тие ви одобриле, ви пуштиле пари и после ве одбиле. Сега, вчера ми стаса два писма наводно ме одбиват. Од собрание? Да, од градот, на Шилегов. Добро. Да, сега наводно, ми носат 22 писма вчера, ме одбиват. Срамота и врука е ова. А кај ми се шпоретите? Ја шпоредите три шпорета вратив, ги однесо во отпад, во оно магазинот доле во Кванбаш и Пазар таму, ги однесо, ги оставив таму. Так. Добро, истече времето, благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден? Добар ден. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Ние како држава функционираме, меѓутоа функционираме како држава, дали заработуваме, колку заработуваме, колку е кошничката, дека пишува, меѓутоа таа кошничка се мери со некој што има, да речеме, незаслужени пари, непродуктивни, не работат, меѓутоа имаат високи плати. Не знам, таму по 100, по 200 илјади евра и дека работничката класа, односно ние што произведува, се многу ниски, да речеме, по 200 евра, по 250 и сега правиме просек. Не можеме да се рамниме така како држава, сиромашка, најсиромашка, да речеме, во Европа, така некои други пресметки, ама не може да се рачуна буџетот на државата 4 милиарди. 4 милиарди, а Словенија еве, ни се фала дека, како сушни вие, треба да кажете, ја знам дека 10 пати повеќе, 14 или 10 милиарди има буџетот на Словенија. Зошто? Трговија, економската, кај нас, сите дискусии, новинарите и меѓународот се прави на неважни теми. Најважната тема е економијата. Економија, ако има државата јака економија, јака држава со јаки функции, со влада, се, меѓутоа, не може да се рачуна дека ние, како држава, тргуваме со едно, а увезуваме со 10-15 пати. И да речеме јас, металот, Македонија е металот
ovako osnovna izvozna. 1000 evra go prodavam. Ja cel život se работам во индустрија и 1000 евра. Истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, господине. Добар ден, повелете. Ајде малку ќе ми дозволиш на господино кој ве фалеше дека само вие сте за воена институција во некоја влада или било како. Јас самиот се нудам, господине Огнен. Со вас заедно, ама со вас заедно. И да видит некој што би направиле, ама зошто? Затоа што гледам честност во вас, господине Огнен. Ама јас се осеќам колку честност имам во себе. Можам да докажам во мојот дел на мојата зграда, каде што луѓето поминуваат и се чудат што прави еден старец со 60 години, извршува работа од должност на државата, од должност на градоначалнико, од должност на паркови зеленило. Видоја, не видоја, господине Огнен, од страм сабајле рано пратиле камионче во 6 саатот, го собираат дјубрето, куповите и са во бамборат. Сакам да му кажем на господинот дека јас, ако би бил на тоа работно место, каде што ќе ми го даво интерес на државата или аредром, ама заедно со вас, кога ќе одам дома, главата ќе ме боли и ќе размислувам утре како најдобро. Зборувам за темата, извинете малку. Така, да. Зборувам за темата, да, цените одат и ќе одат, но ние ко граѓани треба да размислуваме и од каде треба да ги добиеме парите, како да ги створиме, да работиме, господине Огнен, да ги слушаме институциите, да си ја сакаме државата. Точно е, јас имам 5-6 дена, 3 внучи на дома, господине Огнен. 5-6 илјади трошам за нив за овие. Да, трошкови има, деца треба да јадат, народот да се храни. Цените ќе ода, ама ние треба... Така. Истече времето, како сме тргнале, листа ќе составиме. Добар ден! Ало, добар ден! Да, ве слушам, повелете. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав, повелете. Е, сега, поставувам прашање до господинот Заев и господијата Шотацка. Како да ја наполниме ние кошничката, кога отида во завод, имам на 55 години старост и на 25 години стаж, ме одбиваат, ми вика, не ми следува ова до пензија со овој закон. Е, сега поставете оваа тема. За стечајците зборувате така, ако добро се сеќавам? Да. За законот за стечајци, добро? Да. И ми викаат, имаш 12 години во државна фирма, и тебе не ти следува. Без разлика, јас дали имам околу 60 години и околу 30 години стаж, мене не ми следува. Да прашам, кој ги приватизира тие фирми? Работе во иста фирма 28 години. Сум околу 60 години и не ми следува ништо. Како да ја наполнам јас мојата кошничка? Како да купам млекови? За срамота. За срамота, за срамота. Луѓе плачеа во заводот за вработување. Секој човек го одбива. Како не им е срам, бе? Како мислам ние да живееме? Да не ги вратат парите што сме ги одвојувале за пензиско. А не са нашите пари да се играат годинјево. Значи сме работеле во иста фирма. Тие ги приватизираа фирмите, им ги дадоа на газдите да ги купат за бадијале и да си играат со нас и да приватизираат фирми. Не рачунаа како робови. Работевме кај газдите, што оваа влада ги приватизира. Другата ништо не беше порна и таа носеше. Така. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Огнен, поздрав до тебе и до редакцијата. Благодарам, поздрав. Повелете. На почетокот да те прашам, дали ова кошничка, односно трошковите, ги прави синдикатот или статистика? Синдикатот. Ова е проценката на синдикатот. Да, да. Има голема разлика меѓу синдикатот и статистика. Точно. И затоа прашувам. Вака сега, мислам дека ова е како
една армоника. Рековте дека меѓу 14 и 15 000 чинат трошковите за исхрана. За исхрана и за пиење, да, 14 417. Е, така. И тука некаде се тие трошкови кои секое семејство ги троши. Е, сега, за останатите потреби, зависи од тоа колкава е чергата. Морам да кажам дека сме во ситуација на криза поради пандемијата, кога работниците, посебно во конфекциите, во градежништвото, зима овај плата просечна од државата и тоа беа околу 30, зборувам ако има 20 вработени, околу 30.000 денари. И тука се доаѓаше до некоја животарење, така да речам. Се додека не одмине пандемијата и се додека малку темата ќе излезам, се додека не се вакцинираме за да бидеме здрави и да одиме на работа, да се подигне економијата, платите не можат да растат. Јас знам дека во конфекциите платите се движат од 16, 17, 18 до 20 000 и тоа ако работат... Во подобри услови е тоа. Так, так. Па во подобри, да, да, да. И тогаш може да се живе. Инаку за 20 пензионери и така, и така. Времето ми... Да. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Значи, не можам да сматам, што ние увезуваме и зејтин и други, ајде, продукти да кажам. Значи, откај што ги увезуваме, таму не се покачени. Не ми е јасно како може кај нас секоја нова тура на увоз да се покачува цената. Дали има некоја комисија или ја, не знам, институција, некоја што треба да води сметка. Затоа што ова е, не знам како да кажам, буквално кој како сака од джеп си вади од рука, си става цена, си продава, никаква контрола нема. Мене ова уопште не ми е сватливо. Значи, друго, алкоолит како наша фирма, место да помогне на луѓето во ваква пандемија, да зборам сега конкретно за пандемија, значи да помогне, доколку ги покачи цените, тоа е катастрофа, зборам за нај, како да кажам, витамини, обични апчиња, да не правам муабет на некои други лекови што луѓето не може да живеат без лист. Значи, место да покачи, уште се фали, дека вработените ми покача на плата, дека добиват бонуси и тие работи. Мислам, тоа треба стварно да биде некоја, кога е фирма, значи, за својот народ, за, како да кажам, тука е наше, да помогне, она фактички народот го носи во пропаст, ги бидусне остава, да не може човек да нешто да си дозволи најосновно да купи. Така да ова е катастрофа невидена, пензионерите катастрофа, каде се парите, некој 42 години имам работен стаж и 5 полку, таму каде се моите пари. Например, и сега ти да не можеш да живееш еден нормален живот, толку години да плакеш, со тие пари фактички се пуни буџетот. Буџетот се пуни од парите на народот, не се пуни од, не знам што, буџетарите, они што произведуват, ништо. Чекаат некој да произведе за... И како може заед да им нуди 30% таму некој покачување, кога они ништо не произведуват. На гр... Так. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, истече времето, следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Доколку се слушаме со некој, да, повелете. Добар ден. Добро. Одиме тогаш со... Инако синдикалната која минимална кошница за јуни, например, 2021 изнесувала нешто повисоко од оваа за јули, 34.212 денари, каде што пак и храната и пијалаците се отприлика за нешто над 100 денари поскапи во јуни. Домувањето 10.800, понатаму хигиената 2.378, превозот 2.508, облеката и обувките 2.176, културата 1.067, одржувањето здравје со најмало учество во структурата, а тоа е 732 денара во делот на јуни. Добар ден! Добар ден, обе! Да, повелете, ве слушам. Мене ми е многу чудно, симптоматично, за овој народ. Добро. Ајде вака да почнеме. Значи, кога беше ВМРО, не чинеше
надолу одеше, а пашлък имаше, се крадеше и все. И това го гледа дека се прима в държавните и уявните предприятия, лежи лево да те ядам, плати врата, вземай плата. Сега кога дойде ЕДС, исто така народот го гледа това, дека държавата не мисли за пензионерите, не мисли за текстилците, не мисли за градивинците, нити па за младината, која што е способна некаде да, да ги стават на работа кај, на некој соодветно место, кај што ќе биде продуктивен. Значи, до сега се искусени и ВМРО, ДПМН и ЕДС, дека не мислат за обичниот народ и за пензионерите. Е, сега идат локалните избори. Тие, знаеки го ова, дека не мислат за нив, пак ќе му дадат глас за тие две партии. Пак за да кукаме сега ние преко телевизија. Малко не е ово. Е, народе, малко ќе ви биде. И уште по-малко ќе взимате. А вие ќе не можете кошичката да ја купите, не па да ја наполните. Е, затоа, народе, размислете убаво. Джава говориме ние на телевизија. Цел ден да говориме, устата да не се исуши од говорење, не вреда големците. Тие си прават начин како да ве умалуважат, како да ве малтретират, како да ве подкупат и гласите да, да му ги дадете пак за нив, за тие да уживаат. Гледате во некои јавни предпријатија, немат потреба, имат вишок од работници, тие пак примат. Во државни, исто така. А никој не размислува за овие што произведуват и што донесуват за производство на бруто националниот доход. Е, па затоа размислите. Што ви треба и за кој треба да гласите вие утре онаден? Значи, проверени се 30 години. Тука имам на ново... Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добро, ќе одиме со следната линија, доколку сме во можност веќе. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме со некого? Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете, ве слушам. Да, па изгледа нека комбинација со врските, кога стане проблем, се добива врска и готово, тоа е. Еве темата космичка за како да ја полниме, како да ја празниме, колку треба за полнење, колку треба за празнење. Е, треба, ама нема, тоа е. Има за помош на Арачиново 500.000 евро, има за славање на штетниот ден на Македонија 500.000 евро, има за секаде, има само за Македонија и македонците нема. Тие мора да даваат даноци, да враќат борчови што земала државата, а коштичка да дали им е полна или празна, никој не ги пита, нити сака да ги пита, нити сака да ги разбере. Затоа што капитализмот е немилосрден, овие наши капиталисти станаа со по еден подпис капиталисти, зедува фирми, распродадува веднаш заложија кај банките, распродадува што можеше да распродадат на правија милиони, ставили што беа на смерки на некои фирми, одма ги лапнаа ги, како орди ги однесува настрана. Така да во оваа наша Македонија поминаа години и години, народ борејќи се за доброто на државата пред 50-70 години се бореле, давале живот и крв мееле за доброто на Македонија, за доброто на генерациите што настаруват. Меѓутоа сега ова се се заборава, се се брише. Дали се полни или празни, дали се гладни луѓе, луѓе не се, бар ги брига, овие си одат на одмор, и овие, и оние другиве си одат на одмор. Ја пачка, државата ја уништуват на секој може начин, не може би има и намерно палење некаде да, да запалат за изгора, да направат штета на, на државата, ама тоа е тоа, ние, место да има закон кој се пати да, со бесење да се обеќи на изгорено дрво. Тоа треба закон да изгледа. Пријатно за вас, благодарам за јавувањето. Ви кажав и минатиот пат, престанете да заговарате јавно на телевизија нечие екзекутирање. Тоа е казниво со закон, само чисто да ви посочам. Добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. Видете, јас како би бил да влас, јава кошничка ќе преполовам. Добро. Што ќе му е наредало толку многу да јади? Кога не знае да се снајди народот, и така оштичка му е многу. Затоа што гледат што се случува, си чутат. Еве сега, например, 500.000 евра, пола милион, ќе потрошат во
Александър Палас, нека го дадат на народ, нека дадат някои другите си купат. Се слушаше колики скупели там, не знам колко да се возят. Да. На народ отпуща ги тие. Нови народ, малко му е ово, що се прави. Зато викам, кошничката я би е пропобла го скроз. За да може народът да стане от кома, да се освести, да се фати за работа, да побара институция, да профункционират какво ще трябва, да се напълни тази кошничка. Вака ни дно има кошничката, нити се пълни. Нема да се празни, она е празна. Я не можам да ги сватам и овие челници до кай отат с ова економско разслојување шо го прават. Една споруваше сега во вашата телевизија, Шахваска го блокирала систему, вика не можам помагала да си земам. Кој систем сме ние? Што е? Ако системот е блокиран помагалата, во чошо стоја? Еве, ти ги земи ги. Кој систем го барат? Е, тоа е кошничката удира. Тука што не функционира, не се работи. Од кредити живееме. Никој ништо не работи, бе. Земјава испустена, не се работи, па сега е пават на крају. И сакаме кошничка да се полни. Од каде? Од пламено што гори. И не се полни од таму. Ни ви не треба да се обработат, па се наполни кошничката. Ним се плати тутуно на луѓето. Ним се плати она што го произведуваат. А не да го фрлат, да скапува. Е затоа кошничката е таква. Целата издрпана, без дно, без ништо. И луѓето мизеруваат и на крајот чутат. Сега ги залажуваат. Слушате. Истеше времето, благодарам за зајавувањето. Анонимен гледач ни пишува и вели: здраво Огнен, поздрав до тебе и целиот тим на ТВ24. Сакам да кажам дека во просек во едно тричлено семејство се трошат околу 7000 за комунали и 6000 за лекови и 5000 за храна која не е доволна за да се помине еден месец, а плата и пензија се од 12 до 15000 денари. Баш кај што се трошат околу 3 до 4000 за гориво, кое секој две недели поскапува, сакам да кажам дека со 15000 денари не се живее, а што да се каже за оние што живеат со 5 или 10000 денари, или за тие кои не одат на работа или не земаат пензии. Сакам да кажам и замолам за покачување на платите на работниците и пензиите на старите лица. Поздрав и убав ден. И вам исто така. Во останатите пораки пак. Тане и ни пишува и вели: потрошувачката кошничка која е земена како некој минимум за обстанок е премногу надувана, затоа што многу работи кои се таму наведени за 80% од населението се мисловна именка. Затоа нашиот народ е мирен и не се буни. Многу од тие работи воопшто не му се потребни. Ние сме со пипер, патлиџан, гравче, по некое кебапче и пивце, се друго е луксус. А ако ги платиме сметките, ние сме гром. Завршува Тане. Поздрав и за вас, Тане. Лилјана ЦГ, пак ЦГ ни пишува и вели: најдобра изјава од целата емисија, народот кошничката ќе нема да ја купи, па да ја полни. Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Кошничката, јас мислам дека малце надуена цената на кошничката. Не е лошо и статистика да излези со податок, колку е шуе. Навистина се е поскапено, меѓутоа, најдобро стојат по моје, мада најмногу плачат, се жалат, селаните, земјоделците. Ти ем работат во градот, ем дома обработуваат по еден декар, два, три, се занимават со градинарство, со такви работи и пазарите се онакви какви што се. Значи, шеколаса пиперка, моментално на пазаро е 50 денари. Шекласа. Шекласа домат на пазаро е исто така 50 денари. Оце шекласи, тие домати, тие пиперки, тие не може да ги пласират за извоз. Нема шанса. Зошто, колку ќе се обработени, така изгледат. Значи, пазаро е скап. Навистина е скап. Меѓутоа, скап е ради неквалитетот кој што се продава на пазаро. Не е скапо ти, оти нешто квалитетно се продава на пазарот. Тоа што е квалитетно е ужасно скапо. Значи, скоро никој не тргува со него на пазарот. Ако заеме дека само накупци се на пазарот, тогаш прекупсиуство, тогаш кај е набавката, кај е заработувачката на прекупецот и автоматски цената се крева, а зашо се крева? За ништо. Земаш пиперка, половината ја фрлаш. Земаш
домат, полојната го фрлаш. Значи, почанки внатре. Неквалитетна роба. Затоа и скапа. Тоа е конкретно. Так, истеше времето. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Да, повелете. Зборувајте, повелете. Да, ве слушам, повелете. Зборувајте. Лично председателот на државата. Живко Мукаето. Добро. И прв ја помогна, прв помогна кога се појави COVID-19. Едне се запознаење, ова е втора дискусија како го напаѓам Мукаето. Мукаетов е хуман човек и спортот го помага, и луѓето ги помага, и лекарствата на алкоголизм се поскапени. Поскапени се умозни. На алкоголизм се спорисите на рецепт. Не може инак да зборуваме. А јас се чудам ти како не ја коригираш. И како секој ден го слушаш ово од Источна Македонија. Секој ден истите, таа. Па сменете ги малку гледачите. Сакам и ние да се јаде. Не си огне тој што беше. Се владо. Вестните ти станали зелени огни. Дали сте се уште на линија? Добро. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Ви посакувам убав ден. Диме се ни пишува на Facebook и вели добар ден Огнен. Што да кажат тие што зимаат социјално, нема ни за леп, нема не да го помини месецот, да се жалат тие со 30.000 пензија и плата, бе ние сме за никаде. Народ од оваа држава не бива ништо партал држава. Поздрав Огнен. И за крај Зафирха пишува Огнен тешко тебе. Да, морам да признам дека лајтмотив на денешната емисија ми е сменете ги малку гледачите. Ви благодарам за јавувањата и за пораките. Ве поздравувам, ви посакувам пријатен ден и останете со Телевизија 24, бидејќи следуваат вестите во 17 часот. Пријатно.